Денеска го остварив моето гласачко право и ги повикувам сите кумановци да го искористат тоа право, за да изборите бидат фер и демократски и да можеме да донесеме одлука сите ние заедно кумановци за најдобриот кандидат кој мислат дека најдобро ќе ги застапува во локалната самоуправа. Инаку на прашањето дали мислам, се надевам дека ќе бидат фер и демократски избори, фер и демократски ден, бидејќи така му прилега и на целиот народ и затоа што треба да мислиме на државата да ни оди напред, а не да имаме нефер избори со кои ќе имаме негативна оценка и со што целата држава ќе оди назад во интеграциите во Европа. Дали до овој момент имате некаква информација за прекршување на изборниот молк и за нерегуларности при изборите? Јас лично немам таква информација. Сега ќе одам во изборниот штаб, каде што се нашите луѓе таму, и ќе проверам, бидејќи не сум бил до сега и немам такви информации.